Невообичаени високи температури за месец октомври. Следува период на стабилно време со умерена облачност. Во недела и понеделник ќе дува умерен до засилен ветер од северен правец. Температурата ќе биде во рамките на просекот за овој период од годината, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Во предпладневните часови превладуваше сончево време, а сега во југоисточниот дел од земјата малку се зголемува облачноста. Температурата во 12 часот во Струмица е 26 степени и дува слаб ветер. Денеска ќе се задржи во попладневните часови мала до умерена облачност, краткотрајно во јужниот дел има услови за изолирана појава на краткотраен пороен дожд. Од утре во деновите потоа ќе преовладува сончево и претежно и суво време, без врнежи, а утрата ќе бидат помалку свежи. До вторник температурите ќе се задржат и како утринава што ги имавме, а потоа утринските температури ќе бидат пониски за неколку степени. Ќе преовладува сончево време, особено во понеделник. А во недела и понеделник пак ќе имаме северен ветер, повремено со силен интензитет, и тоа ќе се почувствува и во струмичкиот регион на југоистокот, а овој ветер ќе биде најизразен до Повардарието. Температурите и во струмичкиот регион ќе го достигнат повремено 30-тиот степен во некои од следните денови, а инаку ќе преовладува сепак топло време за овој дел од годината. И во следните денови ќе биде сончево со умерена облачност. Ќе дува умерен до засилен ветер од северен правец. Утрата ќе бидат свежи, преку денот сончево со мала облачност и со слаб ветер од променлив правец, велат синоптичарите од Управата за хидрометеоролошки работи.